Важните биографии кои за да бидат попривлечни македонските јавни личности самите си ги редактираат. Без исклучок стануваат предмет на посмев, особено кога се соочени со директни учесници во историските настани, во кои тие се обиделе да го вметнат како значено и собственото име. На Твитер излегува безброј фотографии со Филип од различни фронтови во различни ситуации, така да го смени в мислењето. И му давате признание дека бил ветеран? Секако. Петровски? Немам коментар за Стојанче и за 2001 за циркусите што ги прават на Твитер. Ветераните пак на дипломатијата кои изгледа почнале да гледаат на друг начин, ама од кога ги напуштиле мисиите во главните комшиски, а богами и светски дестинации, отсуството на капацитет да одработат за својата земја. Традиционално го бараат во огромен заговор, против кој тие наместо тогаш, сега го креваат гласот и предизвикуваат солзи и неверица кај диаспората во Северна Америка. Ме некоја ги разочарал луѓето. Зашто? Та вика, ти зборуваше дека виновникот, носителот, креаторот, лидерот, менаджерот на оваа наша катастрофа македонска е СССР, Соединетите американски држави. А вика, тие најголемиот дел, сведегејскиот дел, вика, тие Грција сметаат. Но не се само тие виновници. Има и локални фрајери која доведоа земјата до тоа дереже. Па оние кои постојано бараат потврда за својот интелектуален и академски потенцијал, во неможност да им се спротистават, решаваат сите тие што немаат став како нивниот, во согласно со тактиката на оние на кои им беа подопашници, да ги ставаат на списоци, на одродници и предавници. Сакам да ги запаметите тие имиња и тоа како посебно на колегите од академската јавност, ќе им го порачам тоа, бидејќи јас сум дел од истата и ќе го пренесам на моите студенти, односно питомците на Војна Академија, каде што треба и најмногу, условно кажано, најмногу да се негува патриотскиот дух. Чекор понатаму во квалификациите одат оние што гинеа по Зандани за тој пусти патриотизам, ама од економски карактер, бранејќи ја Македонија со прецизни катастрофски мерења, со кои на големо си ја делеа својата земја. Фашистите затоа што викаја дека ќе јаде живи луѓе. Сега поново еден имаше фашист, фашист од глава до петици, кажа дека сега неговиот, како да кажам, канибалистички стомак омекнал, па сега ќе не прави, ќе не сомели, ќе не прави паштети и ќе не мачка на леп. Иако осомничен дека има слични својства како и други што биле номинирани, а не добиле, иако со самото објавување е вон конкуренција, во сличен, сугестивен тон, со доза на подценување на главните светски награди, политичките аутсайдери, сепак, стравуваат дека такво нешто би можело и да се случи. Самиот институт Нобелова награда, поготово ова за мир, ако видите, ако така би можела да кажам, најнесериозната награда, а тоа е во основа политичка награда. И знаејќи дека на Европа и тежеше овој проблем со билатералниот проблем со Грција, а и на останатите, како што гледаме, наполно, и на Соединетите Американски држави, не ме ни чуди да добија таква Нобелова награда. И на крајот, свеста дека таквиот период ги носи под нулата, е на високо ниво. Се извинувам, една мала сугестија има, некој да го засили грејањето луѓе во Сидни. Два пати интервенирам, нема да им платеме ЛПО. Проблемот не е во грејањето, туку во тоа што кај некого се уште има надеж дека атмосферата ќе ја загреат тие што ниту самите во салата во која се собрани не можат да ја кренат работната атмосфера.